Dobro večer. Ja sam Vasko Jeftov, ovo je centar na kanal 5 televizije. Vi ste na vistinsko to mesto, početovni gledači. Bidite vo narednite 50 na minuti. I vi i ja si imamo pravo da znajeme vistinata. Tema za večerva – crniot internet, ili ono internet, ka što se prават site kriminalni aktivnosti vo svetot. Za da може да го разберете целиот процес или суштината на нашата вечерашна тема, потребни се мали до објаснување. Например, тоа што вие го гледате почитувани гледачи или тамо кај што сте активни, е овој официјален или така наречен бел интернет. Вредноста на тој официјален или бел интернет се мери во стотици милиарди долари. Меѓутоа на него отпаѓа помалку од една третина од вкупниот интернет во светски рамки. Значи некаде повеќе од две третини од вкупниот интернет отпаѓа нови така наречен црн интернет. Ако вредноста на овој бел интернет се мери во стотици милиарди долари, тогаш вредноста на овој црн интернет или активностите кои се прават преку овој црн интернет се мери во стотици трилиони долари. Спектарот на активности кои се реализира преку овој така наречен црн интернет е импозантен. Значи можете да нарачете убиство на некој, да фалсификувате документи, да купите дрога, да купите оружје, да прислушкувате нечи телефон, да се бавите со порнографија или со педофилија, да купите лажни фалс документи или лажни фалс долари. Затоа и сите социјални структури, сите криминални групи, сите тајни служби се закачени како пијавица за овој црн интернет, бидејќи преку овој црн интернет сушно се прават сите тие големи светски трансакции. Меѓутоа што е најинтересно, ако сакате да направите некаде државен удар, пуч или одредени реслови и варианти на арапска пролет, да направите одредени активности како што е прислушкувањето во рамки на Република Македонија, да направите одредени активности кои се поврзани со WikiLeaks или со хакирањето на личниот профил на госпоѓата Хилари Клинтон, тогаш треба да бидете закачени на овој црн интернет. Што е суштината на овој формат на интернет, црн интернет или deep web? Црн интернет или така наречен deep или dark web или другиот назив deep web или длабок интернет е во анонимна комуникација помеѓу корисниците на интернет. Значи не се знае ни кој дава услуга, ни кој прима услуга или кој дава производ, кој прима производ. Точно така. Александар Митовски е аналитичар на ЦИА или Центарот за истражување и анализа. Важи за човек кој најдобро ја познава проблематиката и делувањето на црниот интернет. Повеќе од 5 или 6 години го истражува тој проблем и таа проблематика и затоа разговараме со него да видиме што е суштината и што се крие позади тој црн интернет. Патот на свилата е еден од најјаките сајтови или најјаките формати на Deep Web, пред 3 години беше уништен. Да. Беше испратен во пензија. Да. Колку пари се врташе преку тој сајт? 4 милиарди годишно беше проценката дека имало 4 милиарди годишен обрт. Што се се продаваше? Се освен легални услуги и стоки. Значи, се продаваше све, само не легални стоки. Да. Се продаваше највеќе се продаваше дрога во сите врсти на постоење, се продаваше оружје, се продаваа нелегални услуги како изнајми си хакер, изнајми си убиец или... Например, ке нас е актуелно прислушкување. Може ли преку овој црн интернет, deep web, лабок интернет или dark web, да се изнајми човек што може да прислушкува телефон? Исклучително лесно. За Аристотел Тентов, почитувани гледачи, ви можете да слушнете некаде пред 10 години, кога во рамки на мисите во центар му беше дадена можност и шанса да го презентира своето откритие. Во тој момент тоа беше преводот на каменот од Розетата, односно доказот дека всушност тој камен, кој е од најголемите светски откритие, е напишено на македонски јазик. Тој важи за најголем експерт во својата област, а тоа е криптирање и декриптирање. Бидејќи со него разговараме на таа тема, како може да биде контролиран, дали може да биде контролиран црниот интернет и на кој начин може да делуваат овие тајни служби во делот на проволување на одредени имейл адреси или тоа што и се случи на Хилари Клинтон. Кој го контролира тој црн интернет или deep web, како што се нареко, или dark интернет, кај што се вртат многу пари? Кој според вас го контролира, има контрола врз тој интернет? Па, тој интернет најверојатно го контролираат најмоќните држави во светот.
пред се САД, Русија и делови НАТО како што припаѓа. И особено Мосад. Мосад, Израелската тајна служба. Да. Мислите дека Израелската служба има контрола врз тој црн дарк интернет? Тие секаде имаат контрола. Меѓу другото и во тој дел. Велика та некоја трета светска војна или некоја нова светска војна ќе биде сајбер војна всушност, преку контрола на тие полуги. Меѓу другото, да. И тука израелците се убедливо понапред од останатите, иако и русите и американците не се лоши, но израелците како една посебен акцент да ставаат на тој процес и тие проблеми. Тие си работат тоа што треба да го работат и го работат велемајсторски. Вела дека преку некои такви форми на сајбер делување успеале да ја струшат нуклеарната програма на Иран или некои други проекти во светот. Сте имале комуникација, да, толку се мокни израелците? Мојчни се, јас имав допир со израелците кога престојував на факултет на универзитетот во Торино. Тие тогаш дојда и почнавме да соработуваме. И во тој период имавме блиска соработка со израелските тајни служби во тој дел. И дури ни понудија своја помош за во текот на војната што се водеше тогаш 2001 година во Македонија. Израелските служби. Да. Ги имавме од нивна страна заради моето учество во еден проект преку Италија, односно преку Торино. Преку Чадорот. Торино, не ли вилат, Милано, центарот на Чадорот. Така да Торо, центарот на Чадорот, значи, е нешто друго. Вие сте били пред центарот на Чадорот во Торино и во Милано. Да. Буквално тогаш во тој период можев да почувствам дека речи се сите врати беа отворени. И добро, како делуваат израелците и Мосад, да речиме? Еве, сте имале комуникација, би била понудена соработка и така натаму. Па, кога ќе видат дека имаат работа со разумни, добро информирани и спремни луѓе да делуваат како што треба, многу, многу спонтано се развија таа соработка. На црниот пазар може да нарачате хакерски активности. Постои на широка лепеза на хакерски активности кои може да ги нарачате преку овој црн интернет. Например, ако се скарате со вашата девојка и сакате да се реванширате, тогаш може да го хакнете незиниот Facebook профил по цена од $80. Меѓутоа, ако сакате да глумите Зоран Заев или Зоран Верушевски и да го присушкувате телефонот на вашиот политички противник, таа услуга ќе ве чини $400 на ден. Меѓутоа, бидејќи веројатноста дека во еден ден може да ги слушате сите битни разговори е мала, тогаш тој аранжман трае некаде околу 15 на дена и тој пакет аранжман би ве чинил некаде помеѓу 6 и 7 милијади долари. Побаравме, најдовме одредена структура или субјект и побаравме од него, продаваш услуги за присушкување. Не е Верушевски, значи во Америка е човеков, не е ни Чадор. Се работи за една конкретна структура. Не рече дека не може да присушкува Македонија, не препрати некаде во Велика Британија. И побара една сума, некаде поголема од $5000. Според тоа што го истражувате вие, реална е таа сума, може за таа сума да се присушкува телефон на еди кој си во Република Македонија, која јас платам? Ако му платите, може да присушкувате телефон било каде во Европа. Реална е сумата. Мене за Европа не ме интересира. И па е добро, и некој комшика овде, некој министер, например. Може, може. Опозиционер или опозиционерка, владин активист. Може. Значи за едно 5-6 илјади долари, значи ја му плакате во тие биткоини што ги нарекувате, и тој ви гарантира дека ќе биде прислушкуван некој. Да. Како ви ги доставува снимките? Преку овој на начинот на кој што му ги доставуваат исто анонимните материјали на Жулиан Асанж. На истиот начин. На истиот начин. Да. Мислите, Верушевски на Заев на истиот начин му ги има доставувано или директно на рака? Ја мислам дека Верушевски на Заев му ги има пуштано за да не се случи. Значи, сигурен сум дека му ги давал на рака и му ги пуштал вака се пуштаат. На диктафон че? На диктафон. Значи му клучувал? Да. Да не стисни рец погрешка? Да не стисни рец погрешка, сам да се сними, да. Или да се сними сам? Да.
Тука нека да правиме прва пауза за реклами, останете со нас, погледнете рекламите и се враќаме со вториот дел на нашата емисија. Колку е потребно за среќа? Колку треба за да ти игра срцето? И очите со смеа да ти се наполнат? Колку треба за среќа и мудрост, за од малку многу да сториш? Еве ме, уште учам и барам внатре во себе. И ќе ти кажам што научив. Здравјето е среќа. И среќата е здравје. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравјето пред се. Ние се ногиме два дена пред претседателските избори во Соединетите Американски држави, можеби најнеизвестни и сигурно највалкани во поновата американска историја. Суштината на сите тие политички валканици се темели на Викиликс и овој црн интернет преку кој се реализира сите тие активности. Госпоѓата Хилари Клинтон се соочува со сериозни обвинувања. Во најголем дел, основата на тие сериозни обвинувања се спакувани преку овој црн Викиликс или преку овој црн интернет. Но што е суштината? Викиликс функционира на овој црн интернет. Ако погледнете на структурата на сајтот на Викиликс, таму доле лево од моја страна или доле десно од ваша страна ќе видите име на одредена структура преку која може да влезете на овој црн интернет. Преку структурата на црниот интернет до Викиликс се достават одредени класифицирани и тајни информации. За да може да ги користите тие информации, ве мора да бидете закачени на овој црн интернет. Например, тоа е слично како да рентирате одреден простор во градскиот трговски центар или да купите одреден простор во градскиот трговски центар. Одите на црниот интернет, рентирате за 10 или 15 дена одреден простор. Во тој простор или таа соба, вие ги ставате сите тајни документи со кои располагате. Му се јавувате на Жулијан Асанж и му велите дека во наредните 10 дена тамо на тој црн интернет може да ги користи тие документи. Тој ги користи тие документи, ги презема тие документи и ги објавува. Врз база на тоа објавување, Хилари Клинтон се наоѓа пред една сериозна политичка хаварија. Како експерт, како успеа да ја хакират Хилари Клинтон? Како успеа да ја влезат у таа незина кореспонденција? Ако велиме тоа е најмокна служба, ако тоа е најмокна држава, ако има неколку прстени на заштита. Како е возможно тоа да се случи? Како е возможно? Па и таму има луѓе кои што поради некои причини се спремни тоа да го обелоденат, да го дадат некому и така натаму. И ниеден човек не е отпорен на некоја цена која ќе му понудат. Нели? Секој човек има точка на топење. Шо мислите, колку луѓе од Македонија се бават со овој црн интернет? Имате некоја проценка? Многу се бават. Но барем во делот на она што значи монети, артефакти, историски и така натаму, тоа е јавна тајна дека многу се бават. Но некои други сегменти, например, фалсификување лични карти, правење пасоши, купување, продавање, препродавање, во кои делови може ли да очекуваме дека може да има учество на македонци? Па во делот на генерирање на лични документи и така натаму, тоа оди како алва. Е, Васко, повели. Добро вечер. Јован, така? Да, што зборевме. По телефон? Влези, слободно. Може? Да. Здраво живо, Јован. Здраво живо, Васко. Како си, шо преш? Добро е, бе. Прв пат пред камери? Прв пат. Имам малце трема. Па, ке се справиме некако. Како што разговаравме по телефон, како што ми кажа, си продал парички. Не парички, туку антички парички. Антички? Од античко време или? Па, Византија се, не знам дали антика тоа. Од Византија? Да. И колку парички? 17. 17? Да. Кај ги навте, кај ги скопавте? Тамо, на Кожув, до грчка граница. Према грчка граница? Да. Да, слушам дека многу копале тамо, овој период. Па има кои археолози кои не копаат, а има мапи се наоѓаат, има луѓе што знаат, ке чуеш, ке направиш.
Колко време копавте, колко барахте? Па колко? Па ги барахме, да ти кажам искрено, около 2-3 недели. Али по викенди шо одивме, знаеш, 3-4 викенди. Кога ги наавте паричките? Ова година? Годинава, да. Годинава. Сега пред 3 месеци. И како ги продавте, кај ги продавте? У Романија. В Романија? Да. Па добро, обично било дека грци доаѓат, грци се заинтересирани. Па кој даја се, пове пат се погодија така ги продадовме преку интернет од Романија. За колку пари? Па, околу 3200 евра, така. 3200 евра? Да. До 17, добра цена е тоа? Па сега, не е лоша. Тука да ги продаваш у Македонија, ќе ти се фатат 50 евра од паричко, овде се фаќа многу поише. Поише пари се вади? Да, да, да. Како ги продававте? Преку интернет тоа, како го викаат, тој таен интернет, што не може секој да пристапа до него. Вие ги продавте ли? Не. Ние бевме колку? Тројца другари што копавме горе. И најдовме еден четврт, некој познан на еден од другариве, што се разбирал во тие работи, нели. А он да ви среди со, да, со романците? Со продажбата. И он тамо го објави, ние не ги ни знаеме кои се, што се, али битно, им ги продадовме. 17 парички, како, например, успеате да ги продадите? Па како? Он ги објавил тамо, знаеш, и сега тамо си имало као надавање, поише заинтересирани. На тој таен интернет? Да. Тој Deep Web, шо го викате? Па така, и тој пријател од така, Dark Deep. Значи, вие 17 парички продавате тамо, и како стигат тие до Романија? Што требаше да направите вие? Абе, нас тој, ние појма немаме никој од компјутери, од ништо. И овој шо е пријателов, он се разбира стварно. И он ни каже, вика, регистрирајте фирма што се работи со, што работи со трговија на аутоделови. Вие регистриравте или најдовте фирма некоја што работи? Регистриравме нова. Нова, да. И на тие некако им ги протнавме како демек им продаваме делови од стари коли, лади, москвичи, стари, знаеш. И помеѓу деловите, на три пати им ги пративме и стававме паричките. И кога им праќаш пратка од тука за... Преку овие што се агенци, некој шо... Не бе преку транспортери, најнормално, знаеш. Преку транспортери? Преку камионџи, да. И он си има тамо со налог, со све си пишуе дека продава аутоделови. И на налогот стварно отвараат на граница, стварно има аутоделови, мислам. Нема ништо. Значи без проблем, немаше некој проблем. Ништо, од Македонија, колку граници има тамо до Романија, све си поминало, без проблем, превозникот не е ни свесен што... Вие не ни знаете на кого сте продале? Не, ни ги знаеме, ни ги познаеме, ни ни интересираат. Можно парите ви легна? Парите ни легна, уште пред да им ги пратиме. Ви ги префрлија парите? Ни ги префрлија парите, после тоа тамо таа валута некоја, како се вика, one coin ли, појма неам. По таа валута, после ги конвертираа тоа што се вика онлайн, тоа траеше околу недела дена некоја да речеме и на крај си ги извадовме на картица без никаков проблем. Да се вратиме на прислушкување. Значи ние пробавме да ангажираме човек за прислушкување, најдовме на Deep Web одредена агенција која тоа би можела да го прави, кажавме дека сме од Македонија, ти не рекол, ние во моментот работиме само на територија на Соединените Американски држави. Не сме специализирани за Македонија и дадо одреден контакт. Не успеавме да го воспоставиме со одредена таква структура во Велика Британија која би можела да работи и да делува на прислушкување во рамки на Република Македонија. Како функционират? Вие тоа го имате истражувано. Значи, контактите се, како и самиот концепт, се исклучително анонимни. Например, еве, јас да го хакирам профилот на директорот на мојата телевизија. Или, например, да му го прислушкам телефонот. Да знам што збори за мене, што кажува за мене, дали ме фали, дали не ме фали. Колку пари ми се потребни, според вашите, да речеме, истражувања, што ги предави, бидеќи ме повеќе време го следите овој да. Црн интернет. За да, сега, за да прислушкуваме телефон, сигурно ќе ви требаат околу 10 биткоини, 10 до 15 биткоини, кој што значи, тоа значи околу 7000 до 10000 долари. 7-10000 долари? Да.
Освен прислушкување, според вас, за што може нелегално се користи овој систем? За секој вид на нелегални активности, значи од продавање на наркотици до продавање на оружје, оружје од секој вид, од секој калибар. Овој формат што беше затворен, патот на свилата, да. Освен друга продаваше нешто друго? Продаваше оружје, продаваше лажни држављанства, продаваше лажни пасоши, лични карти, фалсификувани пари. Ова е битно за сите македонци кои сакаат да да живеат во странство, дали во Америка, дали во некоја од државите од Европската унија. Во Русија сигурно не сакате, меѓутоа ќе ви дајме за споредба и цена на руски лични документи. Значи цената на пасоши, било да стана збор за Америка, било да стана збор за некоја земја од Европската унија или за Русија, чини околу 2000 долари. Цената на личните карти некаде е помеѓу 1300 или 1400 долари. Луѓето кои ги продаваат овие документи ви гарантираат дека се 100% оригинални или одговарат на оригиналот. Например, таму на Афмени продава, односно имаше, некој кој продава долари. Гарантираше дека 99,99% се близко до оригиналот. Не се тие 99,99, ти може да бидат и 100%. Близки до оригиналот? Да. Цената е 2 према 1. За 1000 долари се плаќа 500 долари, се плаќа за 1000 долари фалс. Вака изгледа страната преку која може да купите дрога. На оваа страна, 1 кило кокаин чини некаде околу 10.000 долари. Например, на црниот пазар, тој е кило кокаин или таа количина може да купите за околу 20.000 долари. На оваа страна, 1 кило марихуана чини некаде околу 3.000 долари. Производителот или тој што ја продава другата ви гарантира дека таа ќе ви биде доставена на домашна адреса и ви нуди 100 најразлични варианти на пакување преку кои вие може да ја камуфлирате другата и таа да не биде откриена на граница, на царина или во вашата локална пошта. Се наоѓаме во една скопска населба, сега е некаде 22 часот и 30 минути. Во оваа зграда, некаде на третиот спрат, се наоѓа нашиот гостин или еден од нашите гости во оваа емисија. Со него ќе разговараме како се прави таа недозволена трговија со опојни средства или со наркотици. Одиме да видиме што има да ни каже. Дали сте активен овој црн интернет или deep web, како што го нарекуваат? Да. Сте користеле некои нивни услуги? Да, сум користел опојни средства, магични печурки. Магични печурки? Што му доаѓа тоа? Тоа е халуциогена дрога, значи дрога на природна база на која има халуциогени ефекти. Сте нарачувале? Да, сум нарачувал повеќе пати. Неколку пати сте нарачувале? Да, да. За колку пари? Ние нарачавме за околу 6500 денари, околу 100 евра, отприлика две порции на магични печурки му доаѓа тоа. И како оди целата процедура, можете ли да објасните? Процедурата иде така што пратката стига за 15 до 17 дена во пошта, се подига и најчесто ја пакуваат во работи во кои не се преметуваат, во нашиот случај во влошки. Во влошки? Овие женски влошки? Да. Добро, колку се големи тие влошки во кои се става таа опојна дрога? Отприлика околу 15 сантима. Значи, мало, како чоколаце, како новчаник отприлика? Да. И едно е тоа ставено, запакувано во нешто или? Да, да. И добро, толку ли е запакувано добро да, речеме, во пошта да не може да открие зашо стана озбор? Како фабричко. Како фабричко е? Да. Значи, може да помине и на ренген, нивни да не биде откриено? Може. Значи, до тој степен се специализирани и изверзирани за да може тоа да го прават. Да, да. Кај ја подигате?
ја подигаат во Македонска пошта. Во Македонска пошта? Да. Добро, нели може да ве фатат, например? Па не, премногу е добро спакувано, се работи за дрога која не испушта некаков мирис и не се лоцира лесно. Значи, за разлика од марихуана, да речеме, делумно кокаин, кои имат мириси, кои може да бидат лоцирани, ова е безмирисна боја. Безмирисна боја, да. Дрога, што се вели. Не ви беше страф? Не. Колку луѓе бевте? Двајца. Двајца. Стига ли за двајца? Да. Печурки, халогенциони. Да. И добро, да речеме, како нарачуват? Од кај нарачавте? Од кај стигна? Од која земја? Конкретно ова стигна од Америка. Вие сте поот у контакт, тој ви ја праќа дрогата? Да. Никакви проблеми нема? Нема никакви проблеми. Ви кажа точно за 15 до 17 дена ќе стигни? Да, да. Сега да кажете дека од пошта вас ви се јавуваат или ви одите да проверите дали е таму? Ни праќаат известување дека пратката е стигната и одиме да ја подигаме пратката. И можеме да замислиме колку дневно или годишно во Македонија на тој начин може да дојат вакви, да речеме, криминални или незаконски трансакции на разни незаконски стоки. Сигурно многу. Многу. Знаете луѓе кои тоа го прават? Да. Имате комуникација со некои луѓе кои функционирале, кои делувале, кои купувале на овој начин? Кој вас, например, ви кажа? Мене ми кажа пријател од Битола, кој више подолго време имаше купувано опојни средства, делови за наводнување на опрема за канабис и одредени делови. Да, има лица што продаваат и делови од оружја, артефакти, вие, например, дијаманти. Вие, например, дрогата си ја користевте, значи не ја препродававте? Да. За ваша лична употреба? Да. Например, ако дојдете да нарачате голема количина, не знам, за 1000 евра или за 1500 евра, е различна процедурата или на истиот начин може да ве достават во неколку тури? Во неколку тури на истиот начин. Пред еден месец Македонската народна банка изгледа со официјално сообщение пред македонската јавност и им се обрати на македонските граѓани. Ги предупреди да не ги вложат своите пари во овие електронски валути. Една од тие електронски валути се биткоините, кои е официјална платежна единица за да може да учествувате, да тргувате или да продавате на овој црн интернет. Всушност, Народната банка на Република Македонија предупреди на таа опасност бидејќи се енормни парите кои се вложат во овој црн интернет. На пример, пред 3 дена во порталите или на порталите беше објавена информација дека некој кумановец или жител на градот Куманово има пријавено и има платено данок некаде во вредност околу 126 000 евра, а остварил годишен промет во висина околу 1,2 до 1,3 милиони евра. Значи, може да предпоставите, почитувани гледачи, за какви пари станува збор и какви пари се вртат на овој црн интернет. Вредноста на биткоинот, значи вредноста на таа платежна единица со која се тргува на овој црн пазар, е зголемена некаде за 9 до 10 пати. Ако некаде пред 5 или 6 години вредноста на биткоинот изнесуваше некаде кај 80-90 долари за еден биткоин, денес таа изнесува помеѓу 650 и 700 долари. Тоа значи дека таму се повеќе луѓе се вклучуваат, таму има се поголема трговија, таму има се поголема понуда и побарувачка и тоа значи дека тој пазар во наредниот период ќе биде драматично, драматично поголем од овој официјален или бел интернет. Се вртат ли големи пари во тој Deep Web или црн интернет? Никој не зборува за тоа, ама сите се заинтересирани да земат дел од колачот во тој црн бизнес. Вие ќе велат професоре, ако овој интернет, бел интернет кој што ние го користиме, тој е само една третина од вкупниот интернет, дека црниот интернет е две третини, овде една третина. Ако овде се вртат многу пари, може уште полошо да биде односот. Може уште полошо. Да. И ако овде се вртат милиарди и милиарди, тогаш можеме да претпоставиме на тој црн интернет колку пари се вртат. Само да предпоставиме може. Шифропантни цифри. Да, да. Бијќи велат трговија со оружје, со педофилија, со порнографија, дроги, артефакти, хакирање, со правене... Со можни средства служат тието. Кај сме ние ко Македонија во целата таа работа? Читавме пред
една недела дека некој од Куманово пријавил промет годишен од 1,2 милиони евра и платил некој данок од 126 илјади евра. Глете, во дел на одредени интернет трансакции, интернет активности и така натаму. Ние можеме добро да се приклучиме таму, само треба соодветно некој да ни сфинансира. Може пари да се прават големи? Не само пари, него да се штитат и, да речем, и дел од националните интереси. Кој што не се плаќа со пари. Преку црниот интернет. Меѓу другото и така. Вака изле официјалната страна на Викиликс. Доле моје десно, а ваше лево почитувани гледачи, може да го видите името Тор. Тоа е официален пребарувач за да може да се вклучите на црниот интернет, како што Google и Mozilla се официални пребарувачи да може да се вклучите на официјалниот интернет. Значи се вклучите на црниот интернет и се вклучите на Викиликс, вие мора да кликнете на Тор. И во тоа е суштината на целиот овој процес и суштината цела оваа емисија. Тајните служби не може да го контролираат црниот интернет и Викиликс, бидејќи не може да го контролираат пребарувачот Тор. И затоа тоа е нок на мора за сите тајни служби, а всушност се добре дојде или предвори на сите криминални групации и организации кои преку овој црн интернет ги организираат и ги реализираат своите трансакции и активности. Дали Викиликс, според вас, го користи овој Deep Web или овој црн интернет? Да, го користи овој интернет и на оваа мрежа е основан Викиликс. Како функционира тоа? Можете ли пред публиката, бидејќи публиката сака да знае како тие класифицирани информации стигаат до него, до Джулијан Асанж, и како тој ги пласира, например, пред јавноста, а не може да биде фатен или уништен од големите тајни служби? Джулијан Асанж е фатен од големите служби, меѓутоа, неговите извори не може да бидат фатени затоа што го користат токму овој deep web. Тие што му ги доставуваат информации. Тие што му ги доставуваат. Информациите се доставуваат енкриптирано, се доставуваат до одредени платени сервиси кои што ги чуваат информации анонимно, значи тоа што ги испраќа анонимен, ги доставува таму, тие информации чекаат одобрение од тој што сака да ги превземе и тој што сака да ги превземе исто така анонимно. Потоа, значи, например, ја имам класифицирани информации. Да, го доставувате до трета страна. Ги доставам до одредена трета страна. Трета страна. Таа трета страна ги чува. Колку време ги чува? Колку што ќе платите? Значи, јас плаќам, да речеме, 10 дена да ги чува. 10 дена тие ќе бидат таму. Како јас му јавам на Асанж дека има таму информации кои треба да ги подигни? Го изестувате преку мејл. Го изестувате преку телефон. Нормални... Да. Значи, јас му јавам 10 дена на таа и таа адреса да. Имаш класифицирани информации кои ти ги давам јас. Да. Овие големи служби, то не може да го пресретнат. Никогаш. И во тоа е суштината на овој да. Црн интернет. Да, да. Значи, Асанж ги взима тие информации да. И подоцна преку свој канал ги дистрибуира до целата светска јавност. Да. Иначе овој модел на црн интернет всушност се користи во тие сајберски војни, сајбер војни, помеѓу големите сили, помеѓу големите играчи, натре во самата Америка, да речеме, за одредени политички и секакви други пресметки. Најмногу се користи внатре во самата Америка и највеќе се користи во подречја каде што Америка има свој геостратешки интерес. Каде, например? Например, последен таков, последна така поеклатантна појава на користење на Deep Web-от беше арапската пролет, беше пучот у Турција и беа анархистичките протести во Грција. Канвас и Срджа Попович би биле гола вода без овој црн интернет. Не постои државен удар, не постои форма на арапска пролет, не постои форма на одредени активности кои се протестира против државата, дали тие биле миролюбиви или биле воинствени, кои не се реализирани преку овој црн интернет. Арапската пролет, тоа што се случи во Либија, тоа што се случи во Египет, тоа што се случи во Турција е реализирана преку овој црн интернет. Затоа тајните служби по секоја цена сака да воспостават контрола на црниот интернет и тоа е просто невозможно, бидејќи во моментот кога вие ќе се вклучите на црниот интернет, престанува секаква можност да бидете контролирани. Тоа е предноста на црниот во однос на официјалниот интернет, бидејќи преку црниот интернет
До крајот на секоја трансакција, без разлика дали нарачувате убиство, купувате фалсификувани дојави или нарачувате одредено прислушкување на телефонот на вашиот политички противник, вие останувате политички анонимни. Никој не знае за вас. Во моментот кога завршува трансакцијата, вие сте no name. Никој не може да ви открие. И тоа е всушност суштината на целиот овој процес. Никој не може да го контролира и сите се плашат од него. За арапската пролет, пример, интересно дека и регрутацијата на голем дел од членовите беше правена преку Deep Web. Да. Бидејќи во тој период Египет или овие други арапски држави кои беа цел на ударот на таа арапска пролет, го затворија официјалниот интернет, а сепак имаше интернет активности. Тоа се нарекува интернет војни. Како тоа функционираше? Можеме ли тоа да го објасниме? Еве, затоа ќе се навратам малку на почетокот. Значи, овој концепт на вмрежување на интернет, така наречен блабок интернет или црн интернет, е концепт на американската морнарица. Почна да се работи во 95-та, во 97-та почнува да го доразработува, да го доразвива DARPA, тоа е американска владина агенција за развој на одбранбени средства. И во 2000-та година станува тој реалност, почнува да се користи. Значи од 2000-та година? Од 2000-та година. Иницијално е започнат како проект за безбедни комуникации помеѓу американската војска. И гледате како тоа се трансформира да биде најголем удар токму против американската војска или американската администрација. Не знам дали е тоа удар против американската администрација или тоа е бенефит за американската администрација, затоа што... Например, ако е преку овој формат нападната Хилари Клинтон, ако Асанж ги дава сите ова информации, кој бил бенефитот, да речеме, на американската администрација? Ако американската администрација сака на некого да наштети, таа ќе наштети без разлика дали ги има, дали го има овој Deep Web или го нема. Значи, сигурно се интересите внатре во Америка поразлични од тие што ние ги гледаме нели на мас медиуми или преку така наречениот Surface Web, оној кој што е достапен за секој. Да се вратиме на арапска пролет. Како функционира таа арапска пролет токму преку овој Deep Web интернет? Да не постоеше Deep Web, таму немаше да има регрутација на демонстранти воопшто. Немаше. Ако немаше Deep Web, немаше да има арапска пролет. Немаше да има затоа што немаше да има да имаат медиум каде што тие ќе ги споделуваат нивните. Значи практично, ако немаше Deep Web, минатата недела може Ѓорги Иванов ќе пиеше кафе со Гадафи. Можно. Овие ИСИЛ што се структурите, користат ли Deep Web? ИСИЛ да не е Deep Web, ИСИЛ нема да постои. Затоа што целата пропагандна војна што ја води ИСИС е, мислам, најмокната алатка на ИСИС е пропагандата. Дете, тоа што треба да го сватат нашите гледачи е дека ако една третина од интернетот која ние ја користиме е така огромна бројка и така огромно пространство, тогаш овие две третини кои се црни, кои ние не ги гледаме, или во наводници ние нормални луѓе, кои се занимаваме со нормални работи, кои сакаме да имаме нормален живот, кои не се бавиме со одредени илегални активности, например, дроги, оружје, правење револуции, не знам, продавање артефакти, фалс документи и така натаму, прислушкување на телефони, ако, значи, тие две третини, тоа е некоја фантастично голема, космичка некоја димензија. Видете, имате во предвид дека, например, најголемиот дел од интернетот во Кина е забранет. Во Кина. Да. А најголемиот дел од интернет сообраќајот во светот е од Кина. Преку Deep Web, преку црниот. Преку Deep Web, да. А имајте предвид дека, например, Северна Кореја го има забрането интернетот. Северна Кореја има сосема нормален интернет проток. Ние се наоѓаме на два дена пред завршување на претседателските избори во Соединетите Американски држави. Се соочуваме со една абсурдна политичка ситуација. Кога демократите во основа навива да победи Доналд Трамп или кандидатот на републиканците, а републиканците во основа навива да победи госпоѓата Клинтон, кој е кандидат на демократите. Зошто е тоа така? На пример, ако победи Хилари Клинтон, барем половина од нејзиниот мандат, таа ќе објаснува дека нема одадено државна тајна и ќе се соочи со можноста да биде против неа покренат импичмент, односно предвремено прекинување на претседателскиот мандат, како што беше во случајот со Никсон некаде пред 30-35 години.
Затоа демократите сметат дека можеби е подобро Хилари Клинтон да изгуби отколку да се соочи со една таква политичка халварија да биде прекинат на половина незиниот мандат. Од друга страна, републиканците исто прават одредени политички математики и велат ако победи Доналд Трамп, таков како што е, никој не може да го контролира, со одредени блесави изјави, тој може да им направи многу поголема штета ако победи отколку ако изгуби, бидејќи ако Хилари Клинтон победи и биде прекинат на половина незиниот мандат, тоа значи дека републиканците во следните председателски трки, барем од два наредни циклуси, ќе бидат сериозни фаворити да победат на тие избори. Ми учествувавте, нели, во она дешифрирање на каменот од Розета? Тоа е друга работа. Да, учествувавте во тоа дешифрирање. Да. Гледате што се случува сега во Америка. Она, ајде да речеме, декриптирање или откривање на тајната кореспонденција на Хилари Клинтон, може да има влијање, да ги реши изборите или да има влијање на некоја постизборна разврска, бидејќи има две можности. Едно, Хилари Клинтон да победи, а половина од мандатот да избиде потрошен во објаснување дали оддала или не оддала државна тајна, да, па на крај да заврши. И тука се вмешани пред се евреите. Евреите, Израел. Да. Преку нивните тајни служби. Мислите дека ова освета на евреите кон Хилари Клинтон? Не знам. Не знам, нешто погрешила најверојатно. Прво нивните оценки. Мисли дека Хилари е пробиена преку израелските? Најверојатно преку некои служби е пробиена. Нели обично се потенцираше дека може да е Русија, а јас повеќе сум склон да сметам дека Израел е тука, бидејќи Израел реално контролира еден голем дел од тој црн интернет. Добро, и во Русија секако дека има голем број на евреи, така да... Поврзани се тие. Не се знае. Може ли преку следење на Deep Web, ние да знаеме каде, во која земја, во светот, во кое време може да се случи одредена револуција или немери? Deep Web-от не можете да го следите, меѓутоа можете да се обидете да и да следите одредени трендови во форумите во кои што се зборува за овие теми. Ако ги следите тие трендови, да, можете да предвидите каде би се спремала одредена друга ваква акција. Вики Срджа Попович вели дека всушност интернет револуции се денес актуелни, модерни и тренди и фенси во светот. Канвас, неговата структура и организација, вклучена ли е во овој Deep Web? Може ли преку Deep Web тој да всушност стимулира револуции на одредени места во светот? Сите организации кои што се бават со ваков тип на активности, значи од, не знам, социјален инженеринг до пучови, до откревање револуции, сите до една, значи неминовно се користат, се служат со Deep Web. Колку, например, на црно преку Deep Web може да се купи една пушка? Што најчесто се продава, да речеме, тоа оружје, автоматско оружје, пиштоли, пушки и така натаму? Затоа нема податок што најчесто се продава, меѓутоа имате огромен избор. Значи, имате вие од секаков калибар на оружје. Имате од пиштол, до ракетен фрлач. Добро. Кај е поскапо или поевтино да се купи калашников? На Deep Web или у Шипковица? У Шипковица. Поевтино? Да. Затоа ја не користам Deep Web, ќе сидам директно таму. Па затоа, видите, затоа и кај нас или така наречените револуционери не користат Deep Web, немаат потреба, тука ми е тука. Па поесире. Па ние значи можеме Deep Web да го струшиме во светски рамки. Па да. Ако прогласиме дека тука е по богателни цени се продаваат тие услуги. Па ако ни дозволат тие што го развили Deep Web, ако ни дозволат, може и да го струшиме. Вака изгледа сајтот кај што може да нарачате или да купите оружје на црниот пазар. Например, снајперска пушка Барета или слична на пушката на моделот со кој беше убиен или екзекутиран српскиот премиер Зоран Џинџич, на овој сајт може да купите за 17.500 долари, значи приближно 17.500 долари. Например, калашников произведен во застава Крговец може да купите за 550 долари. Стандардна автоматска пушка која користа структурите на НАТО може да купите некаде за 900 долари. Производителот ви гарантира дека тие пушки не се употребени или тие оружје не се употребени, дека преку нив не е пукано или се убиени неколуѓе,
односно дека може да бидат казнено санкционирани. Ви гарантира дека на територија на Америка преку FedEx може во рок од 24 часа да ви ја достигне било која адреса, а на територијата на Европа тој рок е некаде помеѓу 3 и 5 дена. Пушките се запакувани во одредени компјутерски делови или во одредени делови алати преку кои може да бидат протнати преку овие официјални канали на одредени територии, било во Америка, било во Европа. Сабота, некаде 10 минути пред полнок, ние одиме веќе на новото и договорено интервју со нашиот следен гостин, кој успел со помош на Deep Web во Македонија да донеси автоматска пушка. Та автоматска пушка, како што тој ни каже во нашиот телефонски разговор, била донесена во неколку делови. Меѓутоа да не раскажувам јас, ајде да видиме на лице место и самите да се уверите како е возможно со помош на Deep Web во Македонија да биде купена и донесена на црна автоматска пушка. Добро вечер. Добро вечер. Како сте? Добро. Како што се договоривме на телефон или по телефон, вие сте човекот кој има купена автоматска пушка. Точно. Како? Може ли да не објасните како е купивте автоматската пушка? Па, да кажам и лесно, ама да кажам дека и тешко. Требаше на интернет ја купив пушката. Нова Deep Web или Dark. Не знам како вика, ама интернет, на интернет е купена, на некои страници кои што не може да ги најде било кој. Купена е лани. Лани ја купивте? Да. За колку пари? Околу 500 евра. Околу 500 евра? Да. Тука можевте поевтино? Или ви беше страф тука да купите? Па не, тука нема такви како таков таа што сме нарачил. Автоматска е ова? Автомат е, автомат. Сте користели ли? Рекреативно. И за шо ви требаше таа пушка? Не, таа за ништо посебно, ама никој не знае какво време иде, за црни времења. И шо не купивте некоја книга, ја баш пушка? Па книга не брани кога ќе дојде некој црно време. Значи ја пушка да купивте за не дај Боже? Ба, за не дај Боже. А и би беше кеф да имам автомат нека. Знаете она приказна за македонците, за куборот? Очува куборот за не дај Боже. Па, така е. Околу, значи, 500 евра. Околу 500. И како оди плакањето, како оди целата таа трансакција? На интернет се плаќа, ја таму дечките што ги разбираат тие работи, на нив им дадов 500 евра, а они плаќаат, не знам како, дали со кредитни, дали со некои други работи. А, добро, пушката како ви стигна, на адреса дома или? Пушката на адреса стигна, да. Ама стига у делови. Во делови? Да. Во колку делови? У 4. У 4 и стаја у компјутерски делови. Во компјутерски делови? Да. И после вие се склопивте сами? Под лесно е да се склопи автомат. Добро, не беше страф сепак. А оди преку граници, царени, поштели. Па страф, нема страф, не таму не се знае кој за каде, кој нарачал, како нарачал. И сега пушката ке вас дома? Да, да. Се седи, чекате некој, не дај Боже, времења? Точно. Добро, имаш ли некој други, да речеме, оружја кој може да се купа таму? Или ви е баш стрикно само за пушка? Ја стрикно тоа бараф, ама има и други. Ја од ова што бараф има различни модели. Не се плашавте дека може да ги платите парите, а да не ви стигне пушка? Тоа да. Сум се плашал дека нема да стигне. Они ви најават и како велат во рок од толку и толку време, чекајте ке ви стигне првиот дел или кога ги плаќате парите се губи комуникацијата? Не, не, кога ги даваш парите и после ти кажуваат, тој дел ќе стигне тој ден, тој ден. И значи како Сима комуникација. Како ви кажа, така значи ги. Така испадна, да. Значи 100% веродостојност. Да, да, точно. Добро, Александар, на пример. Јас во Скопје на булевар Јане Сандански одам, седнувам зад компјутер и нарачувам, не знам, 100 грама дрога или еден калашников
или некој артефакт, или лажен пасош, или било што друго, во Америка или во Велика Британија. Си плаќам преку тие биткоини и велам сакам во наредни 10 дена да ми стигне на адресата во Република Македонија. Каква е процедурата? Зависно од количината. Ако јас немам искуство у нарачување на наркотици или на оружје, меѓутоа, например, за лични, за овие лични документи, фалс документите, процедурата е едноставна, се испраќаат преку конвенционална пошта. Значи вие си плаќате и те ви ги испраќате? Да. Околу поголемиве нарачки, например, оружје и слично, најчесто се испраќаат, заскриени се испраќаат по делови. Например, една автоматска пушка е разглобува на 4 на 5 дела. Да. И во рок од, не знам, 10 на дена, сукцесивно може да се достави до одредена адреса во Република Македонија. Предпоставам дека може. Кога би ве прашал од овие големи служби да рангирате која е најдобро се справува со црни интернет, некоја ранг листа да направите, кој би бил на прво место? Ранг листа сега за сега не би ги поценил русите и особено би типувал на Мосад, односно на израелците. Како најмокни? Дефинитивно секаде ги има. Во сите пори? И се многу добро развиени, многу добро организирани и многу добро се развиваат. Ако овој формат, сайт или како да го наречеме, патот на свилата, е затворен пред 3 години и годишно имал обрат од 4 милиарди долари, што е некаде за 2-30% повеќе од државниот буџет на Република Македонија на годишно ниво, имаме ли нешто апроксимативна, некоја проценка, колку би можело пари годишно се вртат преку овој црн интернет? Ако имаме предвид дека патот на свилата регулираше околу 1% од обртот, од нелегални активности на овој deep web, со сигурност може да се каже, со некоја апроксимативна сигурност, дека на годишно ниво си има обрт од 700 милиарди до 1,2 трилиони долари. На оваа тема имаше истражување и една германска агенција, која што истражувањето го објави на германската национална телевизија, во кој што истражување беа истакнати овие бројки. Тука некаде е крајата нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете рекламите и се враќаме да одјавиме емисијата. Колку е потребно за среќа? Колку треба за да ти игра срцето? И очите со смеа да ти се наполнат? Колку треба за среќа и мудрост за од малку многу да сториш? Еве ме, уште учам и барам внатре во себе и ќе ти кажам што научив. Здравјето е среќа. И среќата е здравје. 80 години Алкалоид Скопје. Здравјето пред се. Ова беше емисијата во Центар. Со Маско Ефтов, почитувани гледачи, ние се гледаме идната недела во истото време. Значи 19 часот и 30 минути идната недела. Канал 5 телевизија, емисија во Центар. До тогаш, јас ви посакувам пријатна вечер, Македонио, каде и да си.